нашата смиреност Петар, по милоста Божја митрополит Преспанско-Пелагониски, на сето свештенство, преподобно монаштво и верните чеда во Преспанско-Пелагониската епархија, им испраќаме мир и благослов, поздравувајќи ги со најторжествениот поздрав Христос воскресе. Не плашете се, знам дека го барате Исуса распнатиот, не е овде, воскресна како што беше рекол. Христос воскресе и смртта е поразена. Христос воскресе и гробот остана празен. Христос воскресе и животот царува, возлюбени чеда на Христовата светлина. Денес каменот е оттурнат не само од гробот Господов, туку и од срцата човечки. Денес тишината на смртта е разбиена од громогласниот повик на животот. Денес во оваа света ноќ, кога смртта и животот се среќаваат во новиот Ерусалимски гроб, кога рајот се отвора и ја прима Божјата светлина, ние стоиме пред тајната на вечниот живот. Христос повеќе не е во гробот, Он воскресна. Зар не гледаш дека таму каде што мирисаше на распаѓање, сега мириса на нераспадливост? Зар не слушаш дека таму каде што плачеа мироносиците, сега се разлева радосниот глас? Не овде, воскресна. И кој може сега да очајува кога гробот е празен? Кој може да не се радува кога смртта е победена? Кој може да не се насладува на овој Господов дар, дарот на воскресение и живот вечен? Најголем е овој ден, браќа и сестри. Велик е овој ден, велик ден е, зашто Бог не го остави човекот во власта на темнината и безнадежноста, туку му даде вечна светлина. Вечно живо Евангелие кое што не може да се изгасне. Возлюбени наследници на Христовиот мир. Воскресението Христово не е само спомен, ниту само настан од минатото, тоа е оган што гори во сегашноста и светилник што го осветлува патот кон вечноста. Христос не воскресна за себе, туку за нас. Не е за да не восхити со чудо, туку за да не ослободи од гревот, смртта и адот. Гревот, тој невидлив оков беше скршен, смртта, тој древен тиранин беше симната од престолот, адот, таа мрачна бездна беше исполнета од Христа светлината. Воскреснатиот Господ им се јави на своите ученици со зборовите: мир вам. Тој мир не е мир на овој свет, туку е мир што извира од победата над смртта, од надежта во сладкиот рај, од дарот на животот вечен. Тоа е мир што не можат да го срушат никакви војни, ниту е мир што можат да го донесат разни светски организации. Тоа е мир што доаѓа од длабочината на боголюбивото човечко срце, од живата и непоколеблива вера во Христа воскреснатиот. Заради таквиот мир денес црквата ликува како невеста украсена за својот жених. Денес секој храм е сведоштво дека гробот не е последната станица. Секоја запалена свеќа е символ дека темнината нема власт над светлината. Заради дарот на тој мир, денес секое човечко срце обсипано со надземната радост, возлюбени во победителот на смртта и воскреснатиот, првиот човек, следејќи ја својата слободна волја, сгреши и со гревот ја отвори вратата на смртта. Во рајот не падна само еден човек, туку падна целото човештво во него. Адам не сгреши како поединец, туку како корен. И кога коренот се отру, отровот потече низ сите гранки.
Гревот не беше само престап на Божјата заповед, туку прекин на заедницата со Бога. Човекот се оттргна од изворот на животот и затоа животот во него почна да се суши. Така смртта не дојде како казна за непослушноста, туку како природна последица на одвоеноста од оној кој е живот по природа. И немаше спас за човекот од самиот човек. Пророците пророкува, законот поучуваше, жртви се принесува, но раната остануваше. Човечката природа беше неповратно падната и кој ќе ја подине таквата падната природа? Кој ќе ја победи смртта кога сите беа под нејзина власт? Затоа дојде вториот Адам, Христос. Он го прими нашето тело за да ја исцели нашата природа. Влезе во истата борба во која падна првиот Адам, но остана послушен до смрт. Пострада за да го земе врз себе бремето на гревот. Умре за да влезе таму каде што човекот беше заробен. Но смртта која ги држеше сите не можеше да го задржи животодавецот. Како што темнината не може да ја проголта светлината, така и распадливоста не можеше да ја задржи нетлениот. Таа го прими како човек и беше поразена од него како Бог. Христос воскресна за да ја победи смртта одвнатре. Он не ја уништи како одмаздолюбив, лут непријател, туку влезе во неа како лекар во болница. Влезе во адот не како заробеник, туку како цар. Со својата душа ја осветли темнината, а со своето тело ја разруши распадливоста. Смртта го проголта како човек, но таа беше проголтана од него како Бог. Христос воскресна за да покаже дека гробот е победен. Смртта е разоружана и човекот повторно е повикан во заедница со Бога. Го врати човекот таму, од каде што падна, но не само во изгубениот рај, туку во слава поголема, во живот вечен. Воскресението е одговорот на љубовта Божја кон трагедијата човечка. На крстот најпрво се покажа таа љубов, а со воскресението конечно се запечати. Возлюбени чеда во Христа животодавецот. Јас сум воскресението и животот, кој верува во мене и да умре ќе живее. Со овие зборови Господ наш Исус Христос се открива крајната вистина на човечкото поставење. Дека животот не завршува со смртта, дека гробот не е последната станица и дека ниту една темнина не е посилна од неговата светлина. Но возлюбени, токму во деновите кога се подготвуваме да ја примиме ова радост, сведоци сме на страшната трагедија што го потресе целото наше општество. Трагедија во која мајка, притисната од тежината на животот, го одзеде својот живот и животот на своето дете. Да се подсетиме по својот живот, да не посегаме на своето дете или по било чии, а трагичен писок на душата која ја изгубила надежта. Овој болен настан, самоубиството и убиството на собственото дете, кој современиот јазик го именува како суицид и филицид, не сме да остане само вест што ќе ја заборавиме, туку треба да стане повик на будење за сите нас. Оваа трагедија сведочи дека многу луѓе живеат во тишина на болка, во страв, во срам, во безизлезност, често оставени самите на себе. Таа не подсетува дека семејното насилство, психичкиот товар и очајот не се само лични проблеми, туку рани на целото општество. Покрај случајот со Ивана и ќерка и Катија се случија уште 4 убиства
по 4 последователни денови на Климе Митрески, потоа убиството на мајката од раката на синот во Росоман, исто така убиството на таткото од страна на синот во Гостивар и убиството на волочуварот кај Виница. Секој човек представува икона Божја. Секој човечки живот е свет, безценет и неповторлив. Тој е Божји дар и никој нема право да го уништи и одземе, но исто така никој не смее да биде оттурнат до таа бездна на очаи каде што животот ќе изгледа како товар. Дојдете при мене сите изморени и обременети и јас ќе ве успокојам, вели Господ. Сведочејќи ги овие зборови на воскреснатиот наш Господ, ние црквата Негова, на сите што страдаат, сите што трпат, но и на оние што се склони кон насилство, сите што се во очај, страф и срам, што мислат дека нема излез, ви велиме, не се затворајте во својата болка, другите во својот гнев, не сте сами. Црквата е ваш дом, Христос воскреснатиот е ваш спасител, вратата е отворена, во молитвата има сила, во исповедта има ослободување и опростување, во заедницата има љубов што лекува. Истовремено, ова е особено сериозен повик до надлежните институции, но и до секој член на општеството. Не смееме да позволиме човечкиот живот да стане бројка во извештај, случај во архива или тема за краткотрајна расправа, да не ги игнорираме знаците на страдање, да не ги премолчуваме случаите на насилство, да не дозволиме човек да биде оттурнат до работ на бездната. Ова е повик за одговорност, сериозна, будна и навремена. Да бидеме народ и црква што прегрнува, што утешува, што љуби, што спасува. Воскреснатиот Христос нека им даде сила и надеж на страдалниците и безнадежните, покаяние и преумување на насилниците и нека ги просветли умовите и срцата на сите нас, за да го чуеме и цениме дарот на животот. Возлюбени браќа и сестри, во Христа воскреснатиот, Христос воскресе и човекот повторно се роди за безсмртност. Во светот што често го заборава Бога, да бидеме живи сведоци дека гробот го нема последниот збор, дека гревот и смртта ја немаат веќе власта и дека љубовта распната, но воскресната царува во вековите. Мирот на воскреснатиот Христос, оној тивок поздрав, мир вам, слезе врз нашите домови, врз нашите души и срца и врз нашите немири. Светлината и празниот гроб нека ја разбуди нашата заспана совест и нека ги осветли темните агли на срцата наши, нека ја растера секоја темнина на душите наши и во нашето општество. Радоста на воскресението да не згасне со оваа ноќ, туку да стане оган што постојано ќе ги гори во вашите срца, во сите денови од нашиот живот и се пренесе во вечноста, во царството на Христа, нашиот Бог и Спасител. Амин. Христос воскресна, навистина воскресна. Ваш постојанен молитвеник пред Христа воскреснатиот, нашата смиреност Петар, митрополит Преспанско-Битолски, на Великден 2026 лето.